нашата страна, Република Македонија, е решена во првото полугодие суштествено, вистински да навлезе во решавањето на проблемот со името кој што Грција го има, со нашето уставно име. И јас сум убеден дека е можно да се најде решение. Секако за тоа е потребна подготвеност и на другата страна. Мене ми е драго што и од таа страна постои оптимизам. Реално ме водеше чувството да бидам гостин во Солун на дочекот на новата година, за да испратам позитивни пораки до граѓаните на Грција, да знаат дека ние сме пријатели.